Како од Европа преку Балканот да се стигне до Кина, а притоа да се види се она што е природно богатство, она што е специфика на секоја земја, а притоа да не се патува вообичаено со воз, автобус или автомобил. Во Дихово дојдоа туристи од Велика Британија и Франција, се качија на своите велосипеди и тргна. Тргнавме од Франција, преку Италија, Словенија, Хрватска, Црна Гора и преку Албанија стигнавме овде во Македонија. Крај каминот во вилата Дихово со чаша вино се сретнавме со нив. Ние сакаме да патуваме и се обидуваме да најдеме начин при патувањето да ги доживееме културите на земите, местата, пределите, на начин на кој што со нормален одмор или патување, кога одите на обични одмори со вообичаените превозни средства, не можете да ги доживеете. Ние сакаме да стигнеме до местата на земјата каде што има автентичен живот и некои специфики, нешта кои не може да се видат од автобус или воз. За Македонија велат дека нема некој што не ја знале, слушнале, прочитале, дознале. Да, Македонија е позната по целиот свет по Александар Велики и историското наследство. Македонија е прекрасна земја. Среќни сме што сме тука и навистина вашата земја е многу убава. Домаќинот на вилата вели дека од цел свет луѓе тука доаѓаат. Па секако тоа е за поздравување. И мислам дека сите овие работи можеме барем дел да научиме дека самодовербата е таа што луѓето ги тера да успеат и нема пречка што не е совладлива. Значи сме имале како гости случаи од Канада, како патувале преку океанот, стигнале Европа и од Исланд, Англија, исто патувале до Африка, се вратиле во Европа, дошле во Вила Дихово и продолжиле за Кина исто. Тишината, локалната храна, амбиентот, се они работи кои им ги нудат и заради кои приказната се шири низ целиот свет. Па секако, сите тие гости, значи во нашата книга за гости оставуваат мејл, каде што ние сме во контакт, нормално, нивната препорака е многу важна, што е голема реклама од уста на уста. И наравно на нивните блогови, кои што патуваат за, дали патуваат со точаци, со велосипеди, односно, пешачат, планинарат, или дојдат групна. Нивниот пат ќе го продолжат и низ многу други земји, каде се надеваме дека ќе раскажуваат приказната за Македонија.